Свеста кај младите за создавање здрави навики растено на нивното секојдневие влија и современиот начин на живот. Половина од нив спортуваат, половина пред компјутер и речиси по цел ден на својот телефон. Алфа праша колку граѓаните имаат слободно време и како го поминуваат и дали се грижат за своето физичко, со тоа и за менталното здравје. Велат дека кога имаат продолжен викенд, гледаат да излезат од градот, а кога се тука се посветуваат на себе. Се трудиме да трчаме, да се спортува, мислам, мање више трчање, базен, ваму, таму, нешто. По рекреативно пред се? Да, рекреативно, дефинитивно, не професионално. Нема ни време за професионално. За здрав живот треба здрави навики, здрави услови, но и здрав джеп. Граѓаните се свесни за потребата од водење здрав живот и здрава исхрана. Прашањето е како да си го возможат тоа, кога цената на органската храна е неколку пати поскапа од вообичаената. Рекреативците велат дека се трудат да конзумираат здрава храна. Ако се зема за спортување, треба јаглено хидрати, тоа се макарони, не би требало да биде премногу скапо. Генерално, мислам дека не бара некој посебни трошоци, треба добра патика, треба маичка. Вечни дилеми околу оваа тема што периодов повторно се актуализира е дека граѓаните главно се свесни за потребата од здрав живот. Оние па кои држат до себе и кои наоѓаат време за физички активности, најчесто се среќаваат на популарниот кеј на Вардар или на водно каде бегаат од градскиот метеж. На ке е окей, супер е. Така да, може и по-добра, ама има. За тоќак е одлично и водно за качување до средно или до врв, така да за тие работи баш има како. Граѓаните кои возат велосипед професионално или пак рекреативно, приморани се да возат по улица или тротуар. Бидејќи велосипедските патеки или не се означени или на нив има паркирано коли, се жалат граѓаните. Велат свестани е на многу ниско ниво. Има многу идиоти што се паркираат по стазите и мислат дека се фраери, уствари немаат две чисти главата, затоа треба поише патеки да се стават. Проблем се само колите што се паркирани на нив, тоа е најголем проблем. Културата пред се. Па, веројатно да. Во меѓувреме експертите предупредуваат дека во услови на рапиден раст на хронични болести мора да се води поголема сметка за собственото здравје, и тоа посебно на навиките кај децата и кај младите. Здравата исхрана според дел од нив треба да биде баланс на различните потреби секојдневието кај луѓето.